Корисниците на YouTube се револтирани откако открија дека платформата тестира нови реклами кои можат да траат и неколку часа, без можност за прескокнување. Ова значително го нарушува корисничкото искуство, особено за оние кои не користат премиум верзија. На социјалните мрежи се појавија бројни поплаки од луѓе кои велат дека нивните видеа се прекинувани од екстремно долги реклами. Некои корисници дури споделиле снимки од реклами кои траат повеќе од еден час, што предизвика лавина негативни коментари. YouTube сѐ уште нема излезено со официјално соопштение, но веќе е познато дека компанијата експериментира со различни рекламни формати. Според некои експерти, ова е стратегија за зголемување на премиум претплатниците, кои можат да ја користат платформата без реклами. Останува нејасно дали овие долги реклами ќе станат постојан дел од YouTube или се само дел од ограничен тест. Доколку компанијата продолжи во оваа насока, можно е уште поголем број корисници да почнат да бараат алтернативни начини за гледање содржина без реклами. Во Скопје се подготвува најголемото гејмерско случување во земјата, Level Up Experience, кое ветува незаборавно искуство за сите љубители на видеоигрите. Настанот ќе обедини гејмери, креатори на содржина и технолошки ентузијасти на едно место. Посетителите ќе имаат можност да учествуваат во турнири, да тестираат најнови гејмерски иновации и да се дружат со познати гејмерски инфлуенсери. Организаторите најавуваат богата програма со награди, изненадувања и ексклузивни презентации од светот на гејмингот. Покрај натпреварите, Level Up Experience ќе понуди и предавања од експерти во индустријата, кои ќе зборуваат за иднината на гејмингот и можностите за развој на еспортот во Македонија. Ова е ретка прилика за сите кои сакаат да ја прошират својата мрежа и знаење во оваа брзорастечка индустрија. Настанот се очекува да привлече огромен број посетители, а билетите веќе се достапни. Доколку сте гејмер или едноставно љубител на технологијата, ова е искуство што не треба да се пропушти.